колега Коцич, многу ми е кратко времето, ама жалам што мислите дека критикуваме само затоа што сме опозиција. Жалам. Не знам дали го следевте мојот говор. Мене воопшто не ме интересира во кое време се случувало истово, ако истово се случувало. Не треба повеќе да се случува, ако еве се случувало и во време на ВМРО-ДПМНЕ. И бомбастична е сумата што ја кажавте, 960 милиони денари, 15 милиони евра. Бомбастична е таа сума, колега, ама не е доволна. Не е доволна. И на сите овие суми, кои што еве изголемени, не се доволни, замислете некој да има план да профитира. И конечно, да ви цитирам, од Законот за јавни набавки, толку ми е времето, вели: „Економскиот оператор не смее да ги означи за деловна тајна или за класифицирана информација цената на понудата“, колега. Не смее, не смее, законот пишува, никој не е над законот, па ни вие. Ви благодарам.